Од црквата, каде што е поставена црквата и каде што стои, има света вода или самувилска вода нагоре по патчето. И се гледа патчето, значи трасирано, бетонирано, све патче со рукохват, за да може да се фатиш од страна и полека, полека да се движиш по патчево. Меѓутоа, што се случува? Човекот таму ми вика: „Немој да идеш натаму.“ Викам: „Зашто?“ „Има, вика, една луда самовила, ми вика, ги бута луѓето.“ „Како бе ги бута луѓето?“ викам. „Ги бута луѓето, ми вика, неколку пати има дојдено луѓе и сакале да си наполнат од таа вода таму.“ И вика, они со добра намера, све со сите, ништо никако што треба. Само што ќе појдат, вика, по патот нагоре, еден од дечките, вика, што беше планинар и ми вика: „Ја не се плашам, јас ич да не береш, гајле, све таман.“ Со татко му замина, вика, нагоре, после пола сат се вратија, вика, целиот лом направен, вика, изгребан, вика, гребаница. Викам: „Што?“ „Паднав ми, вика, ме бутна, вика, по трњето, вика, натаму, надоле, надоле, и лом се направи.“ Човекот кој што се грижи за црквата, исто он рече, вика: „Неколку пати сум бил, неколку пати пробала да ме бутне, вика, самовилата, и не идам, вика, натаму.“ Навечер, вика, ако застанеш и седиш, вика, и слушаш, слушаш, вика, како се чекори, како се иде, како се збори, како се кажува, на страна се држам.